Во продолжение имаме една фантастична тема за која со големо срце и со голем кејф, што се вели, ќе зборувам во следните 15 минути. Имено ќе зборуваме за едно одлично, фасцинантно, традиционално, 38-мо поред традиционално искачување на Титов врв. Прекрасна можност за љубителите на планинарењето, за оние кои што ги сакаат височините, за оние кои што сакаат да уживаат во природа, да другаруваат, да истражуваат нови моменти, нови авантуристички, можеби, сеќавања, нови планински предизвици. На мое огромно задоволство, заедно со мене денеска во студиото на Утринска на Телма, ќе почнам од дамата, односно од девојката, затоа што таа е најмладиот или пак една од најмладите, ќе ме корегира, членови на планинарскиот клуб Љуботен, заедно со мене Јована Богоевска. Јована, здраво, добро ден дојде. Здраво вас. Добро ве најдов. Ќе бидеш заменик на председателот или уште не се знае? Не се знае, ама тераме кон тоа. Е, ја ти посакувам да бидеш и председател, не само заменик. Во догледно време, а заедно со нас е првиот човек на планинарскиот клуб Љуботен и професионален планинарски водич. Така му доаѓа Јован Божиновски. Јован Божиновски, најверојатно се поклопива Јован и Јована. И да, желбата... Јованче кај е у планина? Јованче е веќе на терен. Јованче на терен. А желбата ми е, навистина, младите членови кои што се како Јована, кои што ги имаме доволно во... доста во клубот и сакаме да имаме уште луѓе кои што сакаат, ја сакаат природата и планината и да почнат сите да ја чувствуваат планината навистина да. Како што треба, така да желба да, ми е, да бидат во љубов со планината. Да, навистина ми е желба Јована и нејзините пријатели, другари да го наследат и да ја наследат оваа традиција на 94 годишен планинарски клуб. Најстар активен планинарски клуб во Македонија, Љубот. Збор 2, пред да започнеме за искачувањето на Титов врв, збор 2 за Љуботен. Од кога, споменавме еве долги години постои, меѓутоа што до каде до сега успеси реализирани проекти? Вие сте прв човек, па би сакал малку и на оваа тема. Да, долги години, 94 години, формиран 925 на 23 март. Каде? Во Тетово, значи од тука постои, тука работи и е некако да кажам основа на се она што се случува на Шарпланина. Значи е на основа на планинскиот туризам и сите случувања поврзани со планинскиот туризам на Шарпланина. Од почетоците, значи од градењето на првите планинарски домови на Љуботен и на Попова Шапка, првите жичари, првите скилифти кои што биле горе, нали, во периодот прво на 30-тите, па на 50-тите и до ден денеска со сите оние активности кои што ги имаме, проекти кои што ги реализираме, наша планина работа со локално население, обновување на домови, работење со во насока на заштита на животната средина, заштита на биодиверзитетот. Има ли подобрување, не знам, во целиот вака пакет на Шарпланина, во делот на нега, грижа, затоа што вие сте сепак планинарско друштво. Вие на некој начин во ред, ја сакате планината, одите колку што можете, те се грижите, меѓутоа, на крајот на кришта, па и не е ваша, да кажам не сега, наша обврска, тука зедничка, така. На повеќе субјекти обврската да се грижи за Шарпланина, ние сме дел од тимот пријатели на Шара, што се вика, тоа е една група која што има за цел прогласување на Шарпланина за национален парк. Ги информира, работи со населението и добива информации и од населението колку е за да биде национален парк или не. Така да еве работиме во оваа насока, иако многу голем број на како што кажав субјекти се вклучени кои што треба да работат. И одговорот на прашањето е дали оди напред, за жал не. За жал не. За жал. За жал не. Ние работиме на проекти, пробуваме да носиме странски туристи, носиме се што е, но за разлика од другата страна има многу дива сеча, отварање на диви патишта по Шарпланина, уништување на она што е интимност на Шарпланина и многу земји кои оние мали хидроцентрали кои што сега се некако модерно да ги прават и е тотално уништување на природа. Многу земји на кои животната средина им е на приоритетот, може би се битале за да имаат Шарпланина на своја територија, да уживаат во незините
убавини во сето она што тоа го нуди. Ние имаме, но жалосно е што не се грижиме доволно за неа и пред очи што се вели ни се уништува, односно ја уништуваат оние кои што па веројатно воопшто не име ни на крај памет. Не име грижа. Да, животната средина. Но затоа сме тука да организираме настани, така и да доаѓаат гости, да ја промовираме колку што можеме и да ја заштитиме. Така, Јоана, колку време со планинарење? Па, колку време, активно, колку време би рекла околу 2,5 години. Што те мотивираше да почнеш еве да се занимаваш малку повеќе со ова, да станеш дел од љуботен, како излезе целиот вака формат, како дојде спојката? Па така, сега преку социјалните мрежи прочитав за еден настан. Тоа беше Титоврв, но не во организација на љуботен. И си решивме со нашето друштво да си ајде да видиме што е планина, да го посетиме Титоврв. Не бев многу физички активна, ама спортував малку, бев во некоја мала кондиција. Кога се искачив на Титоврв ми беше преубаво. После тоа се искачив на традиционално искачување на Титоврв, тогаш беше 37-мо. И од тогаш почнав да се зачлинив во љуботен и почнав активно да се движам во планина. Еве јас извадив некои фотографии. Ова е дел од пределите на Шара. Да. Од самото искачување. Од самото искачување кон Титоврв. Добро. Искачувањето, ајде ова е 38-мо поред, традиционално искачувањето е во сабота. Не, значи целиот настан е сабота и недела, 25 и 26 мај. Во сабота имаме повеќе активност за разлика од минатата година. Оваа година почетокот на овој настан, односно целава оваа манифестација почнува од 12 до 14 часот првата активност, тоа е траштак челендж или пак чистење на бобова шапка. Ќе собираме отпад, ќе се дружиме, ќе се забавуваме. Со цел ќе испочитуваме планината и попова шапка на еден многу убав начин со тоа што ќе го држиме низиниот еколошка убавина. Потоа како втора активност ја имаме трибината, која што е планинарењето како потик за здравите млади, за здравите навики кај младите. Оваа трибина ќе биде едукативна трибина, каде што ќе имаме мала едукација за како младите поубаво и поефикасно, како да ја разберат планината, како да поминат поубаво на неа, како да се движат, како да се однесуваат, што да носат со себе и се она што е поврзано со планина, не само искачување, туку она и оние работи кои дома треба да ги спремат. Како трета активност имаме надпревар, баш интересна активност, тоа ќе имаме надпревар помеѓу група од членови од клубовите кои ќе се пријават. Надпреварот ќе биде во местење на шатори, односно брзинско местење на шатори. Кој ќе има најдобар резултат во тоа брзинско местење ќе се добие награда. И како последна активност ја имаме изложбата, која што е од 18 часот. Изложбата ќе биде на тема попова шапка низ годините. Баш убава историја за попова шапка, кој знаеме дека е многу добра, многу добро богатство за цела Македонија. И тоа се еден дел од активностите за во сабота и за во недела. Ти имате еден куп настани, можеме да кажам. Така. Значи, преполни сте, пребукири. Ти ги организираш сите? Не, јас дадов инициатива, но ги организираме сите заедно. Супер. Јован, што имаме во недела? Добро, кога имаме вакви инициативи, за да ние позвесите да изорганизираме се. Значи, убаво е кога има помлади луѓе во клубот и кога нас ќе ни кажат, не дека сме ние стари се, нешто много, ама нас кога ќе ни кажат, ние сакаме ова и се, нема тука, не може. Нема трта е мртен. Не може. Така да, да, ова е тој прв пат го правиме ова, значи сакаме да ги анимираме луѓе во кои што доаѓаат во сабота, затоа што доаѓаат гости од скоро целиот Балкан и поширокот простори на Балканот. Најважното случување, нели официјално случување, е во сабота во 19 часот, кога свечено се отвора настанот и кога имаме состанок со водичите на групите, нели веќе посериозна тема за самото искачување, и во недела е искачувањето. Се тргнува од пред хотел Попова шапка во 6:30, се искачува врвот, искачувањето трае во еден правец, нели, од почетокот до крај околу 4 часа, значи со нормално темпо, со тоа е една средна планинарска тура со 14 километри должина во еден правец и со висинска искачување со висинска разлика од 1047 метри. Така да тоа спаѓа во оние средни категоризација на средни планинарски тури.
со едно нормално темпо и движење, со добра воља и желба, со зимска планинарска опрема. Секој на себе може да го искачи. Да. За разлика од изминативе години, од овие 38 години, иако јас не знам до толку, но како што гледам ни се од постарите членови, да, многу има снег. Што значи да се биде професионален водич, особено во едни вакви, не знам, тури? Дали, не знам, грижата за секој оној кој што ќе биде вклучен во самата тура е голема? На кој начин се грижите? Што е оно, што доколку се случи нешто, не дај Боже? Како клуб, значи имаме системна организација кој што е наменет за безбедност на членовите. Секој од нас си има своја задача на денот на активноста. Пред да започне турата во 6:30, наша група си тргнува на терен и се поставуваат 4 пункта. Добро. Низ вдолж патеката. 4 пункта каде што се на оние критични места, каде што може да се дојде до со возило до одредени места, каде што луѓето знаеме дека има снег на тоа место, па треба да бидат постојано присутни да не се лизне некој или е потребна некоја помош. Значи имаме такви 4 пункта. Вдолж тие на самите пунктови имаме луѓе кои што знаат да пружат прва помош, имаме санитетска опрема, санитетски сме покриени од страна на Медика Истанбул и од нели доаѓаат луѓе кои што се стручни, кои што се нели наменски за оваа работа. Така да ова е она што ние го даваме, го организираме, а вдолж колоната значи имаме луѓе кои што почнуваат на почеток, на крај се тоа и сепак доаѓаат од 800-2000 луѓе. Нема некоја нели ова група класична да се движи, но е нели како отворена и во самата покана кога ги каниме гостите да дојдат, сите планинарски клубови во своите редови имаат водичи. Така да секој водич, секој координатор на група треба се грижи за своите луѓе кои што се на терен. А ние сме тука да даваме информации, да видиме со сите, да сме во тек со се она што на терен се случува. Малку напорно, ама се надевам дека недела ќе помине во најдобар ред. Да. До сега, Јована, како оди со пријавувањето на крајот на грижата, кој се може да се вклучи во оваа тура? Така, значи, пријавувањето е во тек. Може да се вклучи кој сака со пополнување на формулар. Формуларот го имаме и во просториите на Планинарски клуб Љуботен. Исто така може и да го најде на социјалните мрежи на Facebook страната. Што се пополнува таму? Значи се пополнува име, презиме, да. Или само да се знае дека ќе се биде. Да, дека сака да се искачува во недела. Посебни. Да, така, значи сите заинтересирани ги потикнуваме да се пријават, да осетат што е тоа планина, да дојдат во сабота за да се дружиме заедно на убавите активности, да научиме нешто плус за планината, да ја одржуваме екологијата на Попова Шапка. Да. Пред малку спомена, ти во делот на, не знам, на опремата, подготвеноста, што се е она што би требало еден индивидуалец кој ќе се одлучи на искачување, било на Титов врв или на други планински предели, да има со себе од делот на, не знам, обувки, опрема, горе, раце, нозе, што се уште не. Што спаја се во една целокупна опрема, било да е зимска, било да е летна? Така, значи имаме опрема и за во летни услови, имаме опрема и за во зимски услови. Оваа година Титов врв има малку повеќе снег, што значи дека опремата е задолжително за зимски услови. Треба да се има пред се желба, тоа е дефинитивно на прво место. Потоа треба да се има добри кондури, односно обувки, кои што ќе бидат водоотпорни, pardon, кои ќе имаат добар ѓон, исто така панталони кои што не пропуштаат воздух и ветер, да се има резервна облека, храна за 10 часов на пешачење и престој во планина. Исто така да се има... Значи храна секој се носи индивидуално, да, во ранец. Ранец, така. Така, и вода околу 2 литри, може и повеќе кој како си пие, треба да си се знае себе си и пред се желбата мора да си... Колку време треба искачувањето? Искачувањето во еден правец трае 4 часа. Значи, од 6,5 часа тргнуваме од пред платото на Попова Шапка, се движиме по Ваковска патека, која што е 14 километри. Значи 4 часа до врвот, стигнуваме негде од прилика околу 10,5 часот, 11. Затворањето на врвот е предвидено околу 12 часот.
и враќањето кон Попова шапка, како финално враќање, би требало да биде завршено во 16 часот. Со тоа ќе се заокружи? Така, значи, со самото враќање имаме доделување на чај, поддржано, односно организирано од пријателите на Шара, каде што после импресиите од планината, после тоа искачување, може да се напија топол чај и да си ги споделат искуствата како се поминале на планина. Јован, што да се очекува од ова 38-ма? Ајд пред да кажам што би се очекувало, морам да ја коригирам во врска со опремата Јована. Потребно е да си има секој кој што сака да дое мајчка и мапа и информација за Шар планина. Така да, еве едно до тебе, една мајчка каде што е така. Леле, па што убаво сте го спакувале ова, Јована, ти да не го пакуваш? Па така нешто. Многу убаво. Чеки мајчката само да покажеме. У, сега не можам да се соблагам пред камера да облечам. Не, сега, за горе. Ама за нагоре, Жан, може на тројка. И што убава е ова? Можеме? Топ. Сте ми го погодили и бројчето, малте се комплициран во тој дел, ама сте ме анализирале доволно добро. Добре. Супер. Добро, ајде уште еднаш да ги поканиме гледачите. Оние кои така, што се чувствуваат добро подготвени. Секако, отворена покана до сите, без разлика на се она што, дали, знаете како, сега не ли кажуваме и опрема и се, и луѓе кои што не се чувствуваат подготвени да се искачат до самиот врв. Денот е отворен за сите, не мора да се искачат добро, дека дојдат до првиот, до вториот пункт, каде што е тревната површина, каде што има цветиње, каде што може... Чекај, после може назад. И после си може назад по истата патека се вратат. Патеката е маркирана, патеката е обележана. Има наши луѓе, како што кажаме... Никој ако заостанат, кога си искачувате или нема заостанување? Ба, нема заостанување, сите се да. Наши луѓе има вдолж патеката, прашуваат дали е се окей, дали е воред, дали ви треба нешто, дали не ви треба, полека се движиме, не се движиме. Ние од врвот се повлекуваме некаде околу 12 часот, така да тоа се веќе 5 часа од почетокот до крајот. Секој кој што тргнува може да се качи. Па, така, сте фантастични отворено... како што, ама ќе морам да дојдам у пракса да видам, само ако не сте така. Дефинитивно и во пракса и не само на овој настан, туку и на сите настани, не само ние како клуб кој што ги организираме, и сите планинарски клубови, затоа што е активност која што е релаксирачка, е активност која што да, нели активен си физички, не, ми е многу мило што зема се поголем замах да. Во последно време, затоа што не знам, порано беше можеби така малку поособено, оние кои што поинтензивно се занимаваат со планинарење се вклучува, а еве откако постојат и вакви убави тури, па зошто да не, може и секој да се вклучи, затоа што не се некој со надпреварувачки дух турите, туку така. Воопшто одиш да планинариш, да се релаксираш, да се опуштиш, а и да уживаш во самата планина, нели? Да ги полниш градите со квалитетен кислород. Тоа е тоа. Супер, епа фала многу за гостувањето. Ми беше мило. Епа се гледаме горе, а нека биде ова уште еднаш апел и повик до гледачите да се вклучат во рамките на ова 38-о традиционално искачување на Титоврв. Доколку сте во можност се разбира, а доколку не, немојте да заборавите и да ги сконтактирате луѓето од планинарскиот клуб Љуботен, да бидете дел од нив и се разбира, доколку ја сакате планината, таа уште повеќе ќе ве сака и вас, па и да бидете заедно со нив искачувањето. Се гледаме повторно во некоја следна прилика, а следно ќе се видиме на Титоврв. Така. Така. Со оваа прекрасна мајчка која ја добив, ве поздравувам. Правиме кратка пауза, а потоа правиме уште други интересни разговори. Вие останете и понатаму на Телма.